Сите есеи на познатиот театарски, филмски режисер, драматург и дипломат Љубиша Георгиевски се истовремено и актуелни реплики со резка мисловност и жестока иронија на случувањата во нашиот современ живот. „Тероризмот и кризата на демократијата“ е насловот на новата збирка есеи, што ја објави скопската издавачка куќа Макавеј. Посебна мета на критика се процесите на жестоката и неконтролирана глобализација, смета промоторот Бранко Цветковски. Човек кој што долго време беше и во политиката и кој што има таков интелектуален опит да направи вака провокативна книга која што го третира тероризмот и кризата на демократијата, тоа е и насловот. И навистина оваа книга ќе си го најде местото за да не потсетува на лошите и на добрите нешта дури и во ова наше време. Зародишот на тероризмот, Љубиша Георгиевски на само нему својствен начин, провокативен, го обработува низ триесетината есеи на оваа книга од антиката до денес. И сите нешта кои што ги преживува и демократска Европа денес и светот воопшто, Љубиша Георгиевски ги има во една творечка оптика на многу суптилен и убедлив начин ставено. Неговата книга е филозофско-политички запис, што ги третира најважните и најопасните феномени: тероризмот и кризата на демократијата, која е почва за развивање на тероризмот. Сериозно треба да се размислува за денешните случувања, за да се вратат фундаменталните основи на демократијата, истакна авторот Љубиша Георгиевски. А јас не истражував конкретни феномени, тоа не е моја работа, тоа е работа на политичарите. Не се занимавав со тактички размислувања. Јас повеќе го истражував феноменот, корените, причините, длабоките причини за кризата на демократијата. Тешко е да се даде порака во овој момент, меѓутоа, очигледно е дека треба да се подразмисли малку со поладна глава и треба да се вратат некои фундаментални основи на демократијата, како што е мултипартискиот систем, слободните избори. Издавач е Макавеј од Скопје со финансиска поддршка на Министерството за култура. Љубиша Георгиевски е автор уште на десетина книги со драмски текстови, филозофско-политички есеи и теориски истражувања на театарската уметност.